Зголемената потрошувачка на вода и старите водоводни инсталации на јавните претпријатија од регионот им донесоа нови главоболки и трошоци. Проблем овој пат се честите и неретко големи дефекти на системот за водоснабдување. Јавното претпријатие има околу просек два дефекта дневно, за кои што се, нели, потребни средства за решавање и за санација. Идентична е состојбата и во Делчево и Карбинци, каде без малку секојдневно се санираат помали или поголеми дефекти на водоводната мрежа. Значи, со почетокот, со покачувањето на температурите, е зголемена и потрошувачката на вода, поради што, значи, мора да бидат во употреба и пумпните станици во Тработивиште и во Делчево, со тоа се зголемува и притисок во цевководот и доаѓа до почести дефекти. Дефектите моментално што ги имаме се од помал обем и се на секундарната линија во градот Делчево, но се санираат тековно. Во изминатиот период имаше дефект во контролната табла на една од помпите за вода во еден од бунарите. Дефектите за граѓаните значат суви чешми и нервози, а за јавните претпријатија повеќе работа и трошоци. Колку средства користиме за санација, тоа зависи од големината и од тежината на дефектот. Бидејќи вршиме ископ, вршиме санација, употребуваме материјал и потоа ја враќаме првобитната состојба, односно се асфалтира или бетонира местото каде што е раскопано. Па зависи од профилот на водоводната инсталација и се движи некаде од околу 3000 денара најситните дефекти, на пример на некој дефект од 63, па до околу 10.000 евра, како што имавме минатата година на потесниот цевковод од 450 на Тработивиште. Без оглед на сите проблеми, јавните претпријатија во регионот досега важат за успешни, бидејќи од неколку часа подолго ниту едно населено место не останало без вода.